Почитувани граѓани, почитувани медиуми, драги студенти и студентки. Под посебни здравствени протоколи започна вселувањето на студентите во студентскиот дом Коќо Рацин во Битола. Студентите во неколку етапи ќе влегуваат во собите, кои според препораките се половично исполнети, за да се избегне групирањето и заштита на нивното здравје. Студентите чии барања биле одобрени, а нема да може да се сместат во студентскиот дом заради намалените расположливи капацитети, ќе имаат можност да одберат дали да добијат месечен надоместок за покривање на трошоците за приватно сместување или месечен надоместок за покривање на трошоците за превоз од местото на нивното живеење до местото на студирање. Со оваа мерка се опфатени 884 студенти и 347 ученици во целата земја, а за нејзината реализација владата издвои 44 милиони денари. Средствата се дел од четвртиот пакет мерки со кои и 540 студенти ќе добијат картички „Купувам домашно“ од по 6000 денари, а кои претходно не ги добиле. Со ова, СДСМ докажува дека е посветена на заштита на здравјето на граѓаните и покажува дека е вистински партнер на младите. Финансиски ги помага нив, а со тоа и нивните семејства. Помага да се надмине ковид кризата и овозможува на сите непречено да го следат образовниот процес.